Регионот се подготвува за прослава на сурова, односно стара нова година. Во штипската населба Железничка по 31-ви пат ќе се запали Василичарскиот оган. Конкретно, значи, 31-ва година, 31-ви роден ден на Василичарскиот оген на Железничка, населба Железничка. Знаеме сите, искуството више го имаме сите. Станува збор за манифестација од поширок карактер. Поканувавме гости не само од општината, значи и од централно ниво. Добро дојдени се сите верници. На денот се пали Василичарски оген, се дели погача, сол, паричка, кумство, се добива кумство, значи на тој ден. Неколку вековната традиција на Василичарско маскирање во регионот во со својата најизворедна форма се задржала во Делчевски Звегор. Таму маските веќе се подготвени. Па подготвени ги спреаме още од пред една недела. И тоа е за тоа е на кумото врска ја. И па сега сега моментално ја подготвиме ја сурната, ја маската ги донесат овие што се маскираме, ала тоа она за поп, за недесто, за тоа за облеку, за мечка, за мајмунка, мечкар, тоа се спрема. И во двете населби утре вечер и задутре се очекуваат стотици гости од сите делови на државата.